Штип утринава се разбуди под снежна покривка за прв пат оваа зима, но снегот за брзо време беше исчистен од улиците и тротоарите, булеварите и коловозите, како во централното градско подрачје, така и во останатите населени места. Приоритет на службите од јавното претпријатие Стипиом беа влезовите кон Клиничка болница Штип, како и влезовите во градот. Зимската служба на јавното претпријатие од раните утрински часови активно работи на расчистување на улиците. Во прв момент се расчистени улиците со прв приоритет, сите пристапи до клиничката болница, сите влезови и булевари во градот, улиците во централното подрачје, а во втор веќе момент се расчистуваат и улиците во сите населби. Навремената интервенција придонесе за проодни патишта во целиот град. Како што посочи директорот Стефановски, има доволно сол и абразивен материјал за да се делува во зимски услови. Се дејствуваше со сопствена механизација. Врнежите од снег не беа обилни, меѓутоа поради ниските температури за брзо време имаше нанесено слој на улиците, меѓутоа со навремена интервенција успешно се справивме со првите врнежи од снег. Имаме доволна количина на сол и на абразивен материјал. Ќе продолжиме да работиме активно до вечерните часови, исто така и во текот на ноќта, ако има потреба на подмрзнатите улици и на критичните места, ќе излегуваме и ќе интервенираме. Првите врнежи од снег не создадоа проблем во источниот дел од државата, со оглед на фактот дека сите патишта се проодни.